Со монетарното самостојување на Република Македонија беше заокружен процесот на дефинирање на државниот суверенитет на Република Македонија. Парите, армијата, јазикот, уставот, македонскиот идентитет се темелите на кои е изградена македонската држава, кои денес се доведуваат до прашање благодарение на албанската платформа. Потписот на лидерот на СДСМ Зоран Заев, ставен на албанската платформа, значи погазување на суверенитетот и унитарноста на Република Македонија. Двојазичните банкноти се првиот чекор кон воведувањето целосна двојазичност во Македонија. Според сценариото кое веќе јавно се презентира, идната федерализација или кантонизација на државата има три фази кои етапно ќе се воведуваат во следните неколку години, а со првата фаза е офатено воведување на целосна двојазичност на целата територија на државата, односно употреба на албанскиот јазик како официјален јазик, пред се во безбедносниот сектор и во институциите, во полицијата и во армијата. Со Заев договоривме албанскиот јазик да го има на парите, најави во емисијата Патот Кун на Алсат М телевизија, портпаролот на ДУИ Бујар Османи. На прашањето дали албанскиот јазик ќе биде официјален на банкнотите, Османи рече, како член 8 од овој закон и банкнотите и монетите ќе бидат на албански. Пас нени тет кти лиджи, еде банкнотат, еде монедате фактуара до тен еден джоншипе. Банкноти, судски ручишта, обвинителски истраги, полициски униформи, табли, ова се само дел од областите каде веќе е договорена двојазичност меѓу ДУИ и СДСМ, а ги открива Османи. Си да одпредорет на джусор, на прокурори, полици, органите тера, администратес. На институционет е пуштетит чендрор дhe локал, Gjuha Shqip, gjithashtu është gjuha Shqipe është zyrtare, ose gjuha e komunitetit që është 20%. Në prokurori, në gjykatën e gjitha niveleve, përmend një cilin do institucion të avokati i popullit, në qeveri, në parlament, gjdo institucion. Seancat gjytësore, nëse një prej paleve është shqiptar, qoftë pala, qoftë avokati, qoftë gjykatësi, nëse një prej cili do, për që është prezent në seancë gjithësore, është shqiptar, i gjithë procesi duhet jetë në dy gjuhë, edhe dokumentacionet dhe aktet që do dalin nga i proces duhet jetë në dy gjuhë. Polici? Edhe në polici, edhe në uniformat e policisë, në qytetin e Shkupit dhe në komunat ku shqiptarët janë 20%, uniformat e policisë do jetë në dy gjuhë. Edhe uniformat e shëndetësisë edhe gjitha uniformat tjera. Османи вели дека законот е историски за албанците во земјава, бидејќи се заокружува точката за јазикот од Охридскиот рамковен договор. Неговата примена ќе контролира инспекторат, открива Османи, а предвидени се казни за негова неупотреба. Лидерот на СДСМ Зоран Заев вчера од Сараево толкува дека уставот ја дава можност албанскиот да биде службен јазик во Македонија. Во меѓувреме, ВМРО-ДПМН свикува итни седници на општинските комитети на партијата во цела Македонија. Ова следува по информациите за договорот на СДСМ и ДУИ за новиот закон за албанскиот јазик кој според експертите е вовед кон редефинирање и федерализација на Македонија. Лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски порача дека СДСМ се обидува да ја редефинира државата, но ВМРО-ДПМН нема да дозволи дефакторизација на македонската и другите етнички заедници. Времето покажа, и еве го сега времето на дело покажува дека СДСМ е цврсто влезен со намера да прави редефинирање на Република Македонија. Таа дефакторизација нема да ја дозволиме. ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобра Македонија ќе стои цврсто во било која ситуација на браникот на одбраната на државните и на националните интереси. Според Груевски, социјалдемократите го спроведуваат она сценарио на кое предупредуваше ВМРО-ДПМН пред изборите. Груевски додава дека ВМРО-ДПМН останува бидем за одбрана на македонските национални интереси и нема да се дозволи промена на уставот.